Премиере, оваа цела приказна почна со вашите најави пред повеќе месеци тука на говорницата дека имате индиции дека сте биле следени и физички со дронови, вие, членови на вашето семејство. Сега изјавувате дека не сте биле пратен директно, туку индиректно. И сега се отвараат многу прашања. Првото е дали имало злоупотреба и сте биле пратен како лидер на партија, тогашна опозиција. Понатаму се отвара прашањето дали биле пратени некои други луѓе или групации со кои што вие тогаш сте комуницирале. Имајќи предвид како беше во минатото злоупотребувано службата, прислушкувањето и така натаму, сметам дека е од исклучително голем јавен интерес оваа за сега афера точно и детално да се расчисти. И затоа сакам да ве прашам сега, зошто не дозволите декласификација на сите тие материјали, нормално со заштитување на идентитетот на сите луѓе чиј идентитет треба да се заштити, за да јавноста конечно знае имало ли злоупотреба или немало, дали некој го прекршил законот или не. Треба ли некој да одговара или не треба, поради тоа што да се користи ваква сериозна тема, оваа сериозна област, националната безбедност, за некакво меѓупартиско препукување, посебно предизборно, сметам дека е целосно несоодветно.